Додека јавноста чека Фиат да се изјасни дали Гранде Панда 4x4 ќе стане сериски производ, на купувачите им е понудена хибридната верзија на Гранде Панда. Интересна заради цената под 19.000 евра, таа донесува технолошки оптимизирана погонска група составена од 1,2-литарски трицилиндричен турбоагрегат и електромотор на 48 волти кои заедно испорачуваат 110 коњски сили. Тие, пренесувани со шестстепениот менувач со двојна спојка, ќе ја забрзаат до 100 на час за 10 секунди и дотераат до максимални 160 километри на час, што е подобро од нејзината електрична верзија. При тоа, декларираната потрошувачка се движи околу 5 литри на 100 километри, а емисиите на јаглеродиоксид се задржани на 116 грама на километар. Со оглед на тоа дека електричниот систем поддржува некои секојдневни функции, како што се разните маневрирања при мали брзини, овозможувајќи возење само на струја до растојанијата од 1 километар при брзина под 30 километри на час, Гранде Панда Хибрид сигурно ќе се класифицира како идеално возило за пренатрупаните градски улици.